која слушам музика, значи сакам многу да слушам музика, меѓутоа ми е многу пријатно кога решам. Она што се ти математичар, видиш нешто не знае дека си математичар, значи ако видиш некој дечко со две непознати тебе, тоа не ти е непознат. Не ми е непознат. Не е виша математика. Ја јасно зошто само на стрите не покани. Значи ние инсистираме цела група ме кани. Не само трите. Не, ама и шуте рече не, не само вие три, ќе признам, така? Така, да. Знаеш шуте што го чекав дека. Шукли во дрво. Шукли три пати. Заедно да сме јас и три.